Притвор за велешанец од 30 дена за неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги. Ваква одлука донесе Основното јавно обвинителство во Велес. Оттаму известуваат дека е донесена наредба за спроведување на истражна постапка против едно лице во Велес на возраст од 40 години за кривично дело неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори од член 215, став 1 од Кривичниот законик. При извршен претрес во домот на осомничениот на 26 јануари годинава, службените лица пронашле наркотична дрога марихуана во вкупна количина од 584,34 грама, наркотична дрога хашиш во вкупна количина од 4,75 грама и психотропна субстанца амфетамин во количина од 20,36 грама. Осомничениот неовластено заради продажба ја чувал дрогата во повеќе различни пакувања на различни места во домот. Покрај дрогата во станот на осомничениот е пронајдена и електронска мини вага за мерење. Јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Велес поднесе предлог за определување на мерка притвор за осомничениот до судијата на претходна постапка при Основниот суд во Велес. Предлогот е прифатен и на осомничениот му е определен притвор во траење од 30 дена.